О, библиотеката е дел од мојот секојдневен живот уште од осмолетка. Бев член во библиотекарската секција во основното училиште и уште поголема љубов ми се роди за библиотеката како институција, како едно место каде што ќе си ги најдам сите потребни информации и инспирации кои што ми требаат во врска со понатамошната работа, животот, воопшто во сѐ. Специфичен спомен, еве, овој ми е. Дневникот на книги ми го поклони семејството по повод 50-тиот роден ден. И започнав во него со пишување на книги кои што ми оставиле некој голем впечаток. Како прва ја имам запишано „Тетовирачот од Аушвиц“. Запознаени сте дека јас многу пишувам за евреите во Битола и воопшто. И во оваа книга ја пронајдов онаја вистина, онаја инспирација, она нешто што најмногу ги погодуваше евреите во времето на Втората светска војна, а па една мисла ми остави така најголем впечаток, дека кога сака човек, кога се бори, може нешто да постигне, што велат и ѕвездите ти прават светлина. Вели вака, „Тетовирачот од Аушвиц“, Хедер Морис е писателот. Лале е човекот што ги тетовираше луѓето во Аушвиц. И сега вели вака: „Ти си единствениот евреин кој влегол и за 5 минути излегол од гасната комора.“ Ова се однесува на него, бидејќи го повикаа да идентификува бројка, дали е тројка, дали е осумка. И ова му го кажа офицерот кој што го придружуваше во комората. И оваа книга ми е мене понатамошна инспирација да продолжам да истражувам и да пишувам за евреите, посебно на поднебието овде во Битола. Сакам да ги запознаам нивните обичаи, нивното сѐ, со еден збор.